Очите на четирите генерации од фамилијата Ченто гледаа во споменикот на нивниот татко, дедо, прадедо и чукундедо. За синот Илија моменти на тага и среќа. Го изгубил татка си кога бил млад. Среќен што неговиот татко ја собира фамилијата на Илинден. Со нивниот допир и воздишки, тој живее со нив. Илија има 86 години. За него, најголема среќа се правнуците Илин и Јована. Ги чувате ли? Мале човек, година и нешто. И тие ќе видат достојни внучиња на дедото, на прадедото. Илија името го добил од неговиот татко. Малку време поминувал со него, но неговиот татко секогаш му го покажувал патот. Се уште си го споменува 12-тиот роденден, кога Методија станал председател на Президиумот на АСНО. Кога не напушти, имав само 25 години. Прерано не напушти, затоа што имаше многу тежок живот. И уште пред војната, бореќи се за правата на македонскиот народ во таа кралска Југословија, успеа да го, како докажан борец, го повика Кузман Јосифовски да застане на чело на иницијативниот одбор. Лузата на Методија Андонов Чинто со гордо се поклонија пред споменикот на нивниот татко и дедо. Со желба неговото поколение да се зголеми, а Методија Андонов Чинто да не се заборави во историјата на Македонија.